Аронија и јаткасти плодови. Ова се само дел од нетрадиционалните култури за татовското поднебие, кои во последно време можат да се забележат на површините. Земјоделците кои ги затекнавме на нивите, велат дека во првите години добро им одело, имало откуп. Но сега продажбата е намалена, па производите мораат да ги продаваат на мало на домашниот пазар. Хусин Ислам веќе шеста година обработува лешник еронија, засадена на 1 хектар површина. Планира да го корне засаденото, затоа што веќе нема пласман, а производот започнал да го продава на килограм. Почетокот кога садев на аронија и лешник, имаше продажба, а сега нема. Имаше откуп, имаше, а сега ги дајмо по кило, а многу има... Рот има многу, а откуп нема. И останатите производители велат дека нема организиран откуп, па мора сами да се сноѓаат. Дел од нив, наместо да го пласираат, се одлучили од производот да прават природен сок од аронија, кој потоа многу полесно се продава на странскиот пазар. Створивме фабрика каде што ја преработуваме аронијата, правиме матичен сок од аронија. Пробуваме да од пресокот да го сушиме и самата аронија и као такви да ги пласираме во настраниот пазар. Се уште тешко оди, али се надеваме на подобри времења. Што подобра презентација, што поголема помош од државата, од УСАИД, од такви некои организации, тоа подобро за сите нас. Од Агенцијата за потек и развој на земјоделието потенцираат дека немањето сигурен пласман на производите е најголемиот проблем на земјоделците во Тетовско. Велат дека надлежните треба да преземат сериозни чекори за отворање на откупни центри во поголемите градови во Македонија или пак да се отворат преработувачки капацитети за овош и зеленчук, кои некогаш постоја во Полошко. За сега надлежните не најавуваат никакви конкретни чекори околу решавањето на проблемот со откупот на земјоделските производи од Тетовско.